За само 10 дена откако стартуваше вакцинацијата против сезонски грип, во Кочанскиот центар за јавно здравје се вакцинирале 530 граѓани. Од добиените 750 вакцини наменети за општина Кочани, остануваат уште 220, информираше директорката на центарот, доктор Благица Ѓурковиќ. За потребите на општините од регионот што ги покрива центарот, Берово, Делчево, Виница и Пехчево, се обезбедени 2200 вакцини, од кои половината се веќе потрошени. Вакцината не е задолжителна и чини 400 денари. Произведени се од фармацевската компанија GlaxoSmithKline од Белгија и се безбедни, со врвен квалитет и одобрени од Бирото за лекови. Ѓурковиќ истакнува дека оние граѓани кои се заинтересирани за вакцинирање, тоа да го сторат побргу, од причина што дополнителна набавка ќе нема. Вакцината се препорачува на сите граѓани, посебно ризичните групи, а тоа се постарите и лицата со хронични заболувања, помалите деца со намален имунитет и хронични заболувања, но се препорачува и на лицата кои во текот на својата работа се изложени на заразување. Препораките се населението навреме да се вакцинира, бидејќи потребни се минимум две седмици за создавање на имунитет и отпорност на организмот.